Мајка Трајанка. Го однегуваа како дете кумановските полјанки, бавчи и градини. Господ му даде душа на кротко и добро дете. Го надари со страст за игра, за другарување и разбирање, за почит кон другарите и постарите. Рано почувствува дека животот не е само добрина и радост. Сиромаштијата, првите пречки и судири со време ќе му всадат инстинкт за отпор и борба, за спротивставување на неправдите. Умното дете на мајката Трајанка и таткото Ангел. Семејството Тодоровски потекнуваат од целото Гулинце кри Опалаачко. Во Куманово се доселиле во 1912 година, веднаш по завршувањето на Првата Балканска војна. Стариот Тодор спечелил нешто пари како печелбар во Бугарија и во Романија и во потрага по поарен живот. За 340 златни Наполеони од еден богат турчин купил куќа и 10 хектари плодна земја во Куманово. Неновиот имот продолжил да се занимава со земјоделие и сточарство. Со време на имотот си направил и воденици. Куќата на семејството Тодорови беше стара, скромна, типично селско-земјоделска, како и повеќето други куќи на западната периферија на тогашното Куманово. Синот на Тодора Ангел и неговата невеста Трајанка од Целодејловце изродија 8 деца, од кои само 4 го преживеа детството. Од 4-те преостанати деца најмалото е Христијан, роден на 3 септември 1921 година. По старите браќа се Стојан, Благоја и Страхил. Куманово во 20-тите години на минатиот век е мало градче во тогашната Вардарска бановина на Србија. Град со одвај 17-18 илјади жители, мешано население. Малиот Христијан првите годинки од животот ги помина главно во дворот пред куќата. Слабичко, болешливо и плашливо дете, се играше сам во куп песок во дворот. Редко се случуваше да излезе на улица и по одскраја да ги гледа децата. Други деца некако побрзо разнесва. Иде сва у школу. А Христа мој беше слабичок, ситан, блед. Некако испиен, само едни очи од njega. Мајкини паметни очи. Минуваа години. Врвеше животот. Се живее повеќе гладна и боса, отколку сита живеачка во тоа повоено време по Првата светска војна. Почна да излегува од тој волшебен свет во 6-та и 7-та година, кога татко му Ангел му одреди да го напасува и да го чува добитокот. Со малото стадо биволи и со другите воловарчиња од неговото мало, Христе влезе во нова фаза од животот. Фаза на нови, други игри, доживувања, но и на обврски и грижи. Генерацијата на Христе стасува за на школу. Доаѓа време на првите грижи на децата. Христе нема да оди на школу. Малечок е. А и кој ќе ги пасе биволите? Пресечува татко му авторитативно. Помина таа година и наредната. На 1. септември, убав, сончев ден, Христијан се појави во училишниот двор. Сам донесе решителна одлука. Благобојажливо и срамежливо некако се построи првиот ден од таа учебна 1929 година и тоа во редицата во која беа построени неговите врсници. Ти не припаѓаш со нас. Ние сме второделение. Барај си го местото каде што се редат првачињата. Одважно го посоветуваа другарите. Христе послушно и помирливо застана на местото на кое припаѓа. Во училницата влегов речиси на сила, со туркање и без крштелно, и без упис. Утредента
Мораше да дојде татко ми и да ме запише. Раскажуваше подоцна Христијан за својата прва голема победа. Во книгата откри голем, неразделен другар. Но на игрите не забораваше. Таков малечок, ама многу жилав и цврст, беше многу вешт во борење. Никој од неговите врсници не можеше да го собори. Основното училиште, Христијан Ангелов Тодоровски го заврши со одличен успех. Мило му беше на татко му, но не покажуваше дека се гордеа со успехот на Христијан. Зената му се нема пари, си мислеше стариот, но сега е писмен и може да учи за поп. Школувањето во богословија е бесплатно, си правеше есепи татко му Ангел. Но Христијан не мислеше така. Реши школувањето да го продолжи во Кумановската реална гимназија. За таа цел побара поддршка од најстариот брат кој работеше во Врање. Еден ден си ги стегна опинците и замина пеш за Врање. Се запиша во тамошната гимназија. Таму со брат му се договорија сепак да се врати дома и да се запише во Кумановската гимназија. Во гимназијата продолжи со ист успех да напредува од клас во клас. Со годините и со зревањето, Христе се поинтензивно се дружеше со книгата. Ги направи и првите обиди да пишува. Напиша прв расказ како домашна задача со кој многу порасна во очите на своите врсници и на професорите. Иако со социјална тематика, творбата има примеси на љубовни чувства. Главната личност во расказот е една сиромашна, многу убава девојка по име Вера, која трагично го завршува животот со самоубиство откако е обесчестена од извесен богаташки син. Таа слугува на имотот на еден чорбаджија за да купува леб за нејзината болна мајка. Татко ѝ се обесил зашто не можел да ги врати долговите. Убавата Вера, топло отсликана во расказот, е првата љубов во мечтите на младиот Христијан. Дете, веќе оптоварено со разум на возрасен, Христе читаше авантуристички книги, но и литература забранета од режимот на тогашното Кралство Југославија. До забраните книги доаѓаше преку постарите другари. Меѓу другарите од гимназијата, од рака на рака кружеше литература со тематика за правата на работниците, за меѓународното работничко движење, за руската октомвриска револуција, за борбата на светскиот пролетаријат против експлоатацијата на трудот. Читаше и учеше од Максим Горки, од Островски, од песните на Коста Абрашевиќ. Заедно со другарите се калеше за предстојните настани и пресврти што веќе стануваа известни. Во годините на тогашното предвоено Куманово, веќе на големо созрева свеста на работничката класа. Се чувствува здивот на Црвеното Куманово од 1920 година, кога на локалните избори победија комунистите. Во текот на втората половина на 30-тите години, се појавуваат првите организирани изблици на работничкото незадоволство. Притаениот гнев излегува на површина со конкретни, отворени конфронтации со приватните собственици на средствата за производство и на капиталот. Тоа е време на синдикално организирање на работниците, на синдикални излети, собири и протести, на првите организирани отпори против експлоатацијата на работниците. Се случува првиот голем штрајк на работниците во тогашниот монопол за производство и преработка на тутун. Се збиваат редовите на Кумановскиот пролетаријат. Не мирува ни револуционерната средношколска младина во Кумановската реална гимназија. Христијан Тодоровски е во нејзините први редови. Другарува со повеќе осознаени скоевски и партиски активисти како што се Панче Пешев, Перо Наков, Васе Гелев и други. Влегува во круговите на Кумановската илегала, во чии редови се организираат состаноци, се чита напредна литература, се држат конспиративни кружоци, се подготвуваат драмолетки и скетчови за исмејување на газдите и режимлиите. Жестоко се критикува ненародниот режим. Активностите на напредните гимназијалци се под
будното око на школските власти и на останатите реакционерни кругови близки на властта. Првин меѓу напредната школска младина, а потоа се повеќе меѓу обичните градини почнуваа да се шепотат имињата на децата кои веќе се регистрирани во бележниците на чуварите на редот и мирот. Децата не се мират со силата и неправдата, така треба, шепотат старите на домашните седенки и помејаните меѓу опасните за режимот елементи е името на Христијан. Следен е од доушници и агенти како елемент кој шири комунистичка пропаганда.